Граѓаните ќе можат без лекарски рецепт да се снабдуваат со масло од канабис. Продажбата започна во речиси сите аптеки во државата. Првите два вида се без психотропно дејство со 5,7% од природниот екстракт на канабис. Нивната цена се движи од 2500 до 3000 денари. Гордана Трендовска-Серафимовска, директор на сектор за контрола на квалитет на лекови во Реплек, вели дека маслата може да помогнат на луѓето кои се на хемотерапија. Не е можно предозирањето прво кај овој препарат, бидејќи она што е многу битно. Значи, сместене во категоризиране во групата гранични производи. Граничните производи не сме да содржат повеќе од 0,2, што е случај со нашиот производ, односно имаат отсутство на психотропни ефекти. Така, канабидиолот има само позитивен учинок, во едно шише има 500 милиграма или 700 милиграма, зависно од јачината, и тој не може да предизвика никакви несакани ефекти, освен позитивниот учинок. Од невладината организација Зелена Алтернатива вела дека моменталната цена на маслата е превисока за разлика од цените на црниот пазар. Сепак ја поздравија конечната одлука за нивна продажба во аптеките. Кога ќе видите дека од тие 10 мл имате само 7% раствор од уствари вистинското масло, ќе видите дека за тие 10 мл се содржи само 0.7 мл од тоа масло и тоа е 50 евра. Колку за споредба, толку и цената и на црниот пазар, на ова другово масло што ќе биде на рецепт, секате маслото кој лечи кантер. Од Агенцијата за лекови информира дека до крајот на месецов маслата од канабис со посилно дејство ќе се продаваат на строго пропишан рецепт. Следува и обука на лекарите со цел да се едуцираат на кои пациенти ќе им биде дозволено препишувањето. Македонија е прва држава во регионот во која се продаваат овие два вида без рецепт.